Вечерва во Велес ќе биде свечено отворен 14-тиот интернационален стрип салон Велес 2016. Почетокот е закажан за во 19 часот, а интернационалниот стрип салон ќе се одржи во Ликовниот салон. Стрип салонот во Велес е една од најреномираните манифестации од ваков вид во земјава. Овогодишниот стрип салон ќе се одржи во периодот од 14 до 16 октомври. На отворањето ќе бидат доделени наградите од овогодишниот интернационален стрип конкурс. Првото место, Златен стрип, годинава заминува кај Срѓан Николиќ Пека од Лесковац, Република Србија. Тој ќе биде и специјален гостин на овогодишниот салон, на кој ќе присуствуваат уште голем број стрип уметници од земјава и странство. На свеченото отворање ќе биде доделено и годишното признание за развој и афирмација на македонскиот стрип Љупчо Филипов. Истовремено, ќе биде поставена и изложба на стрип дела од овогодишниот интернационален стрип конкурс. Годинава е постигнат нов рекорд од 254 пристигнати стрипови од сите континенти. Најреномираната стрип манифестација кај нас продолжува и во сабота и во недела со голем број на промоции, практични работилници, размена на искуства и уште голем број други форми на соработка помеѓу присутните стрип уметници. Традиционално, стрип салонот во Велес финансиски е поддржан од Министерството за култура на Република Македонија и Општина Велес. Новина годинава е проектот Скопска стрип акција. Специјалните гости на овој салон во понеделник од 12 часот во Детскиот културен центар Карпош ќе промовираат дел од своите изданија. Активноста е финансирана од страна на градот Скопје.